Публико, добре дојдовте во Народниот театар Војдар Чернодрински да ја гледате представата Мачорот во чизми. А сега да ве прашам, сакате ли да знаете кој се игра во представата? Одлично! Сега јас ќе ви објаснам кој е кој во представата. Музика! Ајде! Лутко, Девелчо и Златко. Три браќа, различни во се. Лутко е најстар од нив, но често тој се лути. Девелчо деца јаде се, а најмногу супи. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Златко е деца најмал и секогаш сам, но работник учтив и насмејан. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Тука бележникот со црна ташна, околу врата со лептир кашна. Мяу, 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 мяу. А еве го кревето со добра душа и бабата стара послабо што слуша и едно дуче, веселото овчарче. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Во шумата деца, двајца размодници, веднеги кај се кријат. Лоши се тие, не работат ништо, само крадат. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу, мяу. Во оваа приказна главе е крава. Во дворецот свој спие од стража. Овде ме горне, сакам да им важат. Мяу, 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 мяу. А најубава од сите е принцезата Влада, секогаш во друштво со дворската дама. Мяу, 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 мяу. Леле! Дјачиња, јас заборавив да ви се представам, да? Музика! Еба! Јас сум Мачорот Марко, удар и се знајко, проблеми и дилеми, јас решавам со шеми. Темата и нема не за Мачорот Марко, за мене е лесно се, кога сум се знајко. Темата и нема не за Мачорот Марко, за мене е лесно се, кога сум се знајко. Ајде сите! Ајде! Хоп! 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 Јас сум Мачорот Марко, удар и се знајко, проблеми и дилеми, јас решавам со шеми. Нема дани, нема не за Мачорот Марко, за мене е лесно се, кога сум се знајко. Нема дани, нема не за Мачорот Марко, за мене е лесно се, кога сум се знајко.
го нема. Кај да е, ке дојде. Ние само попусто... Што? Што попусто? Ајде, зборувај. Попусто се нервираш. А како да не се нервирам? Бележникот се уште го нема, а прашањето за татковото наследство мора денес да биде решено. Се разбира. Браќа, вие знаете дека нашиот покоен татко беше обичен воденичар, сиромав човек. Вие како да очекувате грне полно со златници? Златници? Кој знае? Може би нашиот татко криел златници иако живеевме бедно? Чекај. Подобро да не зборуваме за таа работа, туку да си ги засукаме ракавите и да ја поправиме. Подобро би било да си ги спишеш носот. Марсилко, се уште го нема. А, Лутко! Што би направил ти кога навистина би добил едно грне полно со златници? А ти мислиш дека би останал во оваа стара и грда воденица? Па би заминал по светот. Да. А ти? И јас, златниците во джебот и по светот. Така е најдобро. Да се испразни грнето со златници, потоа... Браќа, јас мислам дека ние треба да ја... Што ти? Ти си најмал и најдобро е да молчиш. Лутко, пати. Остави го, нека зборува. Да видиме. Ај, бате, кажи шо имаш за кажување. Па еве вака. Ако нашиот покоен татко случајно навистина ни оставил грне полно со златници, според мене најдобро е прво да се поправи старата воденица. Или не, да се изгради нова, па да видите како се би цутело после. Бате, како после се би цутело? Па така би работеле, би го кувале прашното. Ама си глупав. При толку злато да работиш. Колку злато? Толку злато. Колку? Толку. Колку толку? Колку Господја бележник. Ако не се лажам, а мене тоа многу ретко ми се случува, вие знаете зошто сум јас дојдена, а? Се разбира. Многу добро да преминеме на работата. Значи, вашиот покоен татко остави тестамент според кој секој од вас тројцата треба да си го добие својот дел. Се разбира. И внимавајте сега, ќе го читам тестаментот. Наследството се состои од една стара воденица, еден магаре или магарица беше. Магаре криво. Едно криво магаре, еден стар мачор по име Марко. Злато? Нема. И сами знаете дека вашиот татко беше многу сиромах. И не прекинувајте ме! Не сум завршила. Значи, наследството треба да се раздели помеѓу вас тројцата. Најстариот Дебелко, средниот Лутко и најмалиот Златко. Сега најважното. Бидејќи вашиот татко ве сакаше сите подеднакво и многу тешко му беше да одлучи на кого што да му остави. Па се реши да си влечите ждрепка. Ждрепка, знаете што е. Еве сега јас овдека имам 3 ливчиња, на кои на секое е напишан секој дел од наследството. Кој што ќе извече, тоа ќе му биде среќата. Еве вака. Ги свиткувам, ги оставам. Еве вака. Земајте. Ајде да видиме. Воденицата. Воденицата? Да. Воденицата! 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 Воденицата!
Магарето. Магаре. Магарето, магарето, магарето. Мачорот Марко. Мачерот Ева. Многу добро, многу добро. Бидејќи последната желба на вашиот покоен татко е исполнета, јас ви посакувам среќа и секое добро. И немој да сте се карале, од ти коските ќе ви ги искашам. Збогу. Пријатно. Магарето. Еве ви го вашето грне со златници. Во секој случај, подобро е магарето, отколку еден мачо. А можеш само да му јадереш кожата и ништо друго повеќе. Не, бате, можеш да го влечеш за опашката вака. Па браќе, не е добро да се шегувате со мене. Јас мислам дека со сложна Што? со братска работа. Да не бараш нешто ме. Не знам. Штом не бараш, молчи. А сега дебелчо, јас мислам дека и без оние златници ние можеме да тргнеме по светот. Јас ќе го продадам магарето. И јас ќе ја продадам воденицата. И сиот свет е наш. Браќе, јас мислам дека А тебе никој ништо не те праша, што мислиш? Ајде, дебелчо, фат од подмор. Ајде, магарето. Мачорот Марко. Мачорот Мачо. Добро, тој е добар и верен. Јас многу си го сакам. Ама не знам што да правам со него. Чекај, да му ја ударам кожата и да ја продадам. Не, тоа не можам да го направам, па и да умрем од глад. Не, напротив, треба да се грижам за него, зашто и тој е сега сам како мене. Добро, кај е сега Мачору? Мачору! Марко! Мац! Да не го видовте Мачорот, деца? Мачору! Марко! Овде сум, господар. Се видов и се чу. Марко, штом се виде и се чу, нема што да ти објаснувам. Марко, пропаднав. А не очајувајте, господар. За мене е најважно дека изјави дека ќе се грижи за мене. Успокојте се, господар. Во животот се случуваат и убави и лоши работи. Кога на човек ќе му се случи тоа што се случи тебе, никогаш не треба да губи надеж. Не ли е така, дечиња? Да, Марко, слаба утех. А напротив, господар, твоите браќа се себични и лоши. Јас знам дека ти не би постапил со нив така, како што тие постапија со тебе. Знам, ама. Господар, сакате ли да украдам едно парче сланина и колбаси, па убаво да си знајадеме, мјау? Марко, да крадеш? Не. Не е убаво човек да краде и не е убаво човек да лаже. Еве и децата знаат да ти кажат. Деца, да го пуштам да краде? Не. Сигурно? Да. Гледаш? Добро, не лутете се, господару, само прашувам. Добро, еве, да се заколнам. Да се закон. Пред си во овие дечиња. Пред сите дечиња со раката на срце. Вака? Так. Еве се колнам пред сите овие дечиња дека повеќе нема да крадат. Ете, заколнаш. Аха. Господар, а да ве прашам, што би правиле кога би станале, на пример, цар или крал? Цар или крал? Јас. Да, ти. Марко, многу чудни прашања поставуваш. Ама еве ќе ти одговорам. Ќе направам никој никаде да не страда. Добро. Секој да си го добие своето заслужено парче леп. Добро. И сите да се срекни, задоволни и насмејани. Мјау. Ама тоа се попусти желби, Марко. А не се тоа попусти желби, Крал или добар мој господар. Јас ќе ви помогнам. Ти? Па ти си обичен мачор, како, со уши? Да, господар, само дајте ми една вреќа и едно рало чизми за да можам полесно да се движам низ шумата. Па ќе се убедиш дека не си поминал лошо со наследството.
Добро. Имаш една стара вреќа и едни стари чизми во старата воденица. Оди земи си ги. Мяу, мяу. Мачо, стар. Вие, господару, секогаш добро се однесувате со мене. Тоа никогаш нема да ви го заборавам. Затоа ви велам, вашиот верен слуга сигурно ќе ви помогне. Одам да се подготвам. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Дечиња, убаво е да се има добар и верен пријател, па макар тоа бил еден стар мачор, како? Златко! Златко! Тука си, Златко! Повелете, тука сум, повелете. Добар ден. Добар ден, Златко. Добар ден. Како добри и стари пријатели со татко ти, дојдоме да видиме како си. Ви благодарам што не сте ме заборавили. Добар си. Добар си? Добар. Да седнам? Седи, седи. Златко, бележникот беше? Беше, баба, беше. Добре! Значи уште не е дојден палежниот. Викај посилно, знај дека е глува како топ, ништо не слуша. Бабо, беше тука бележникот, беше. Беше! Абе, пил, мори, пил! Еј, деде, полека не ќе ми рсниш во точекано, ќе ми скршиш глата. Пил, море, пил! Добро. Не викај толку. Не сум глува, Ај, не пила глува, а ништо не слуша, ништо. И, Златко, што ти остави во наследство твојот покоен татко, Епа, Лутко ја доби воденицата, Дебел што го доби кривото магаре. Ти... Па ние влечевме ливчиња. Еј, рибчина! Дедо, рибчина му оставил. Кажи, бе, како ливчина? Ливчиња, ждрепка. Еј, репка! Дедо, репка! Али, не, репка, жрепка! Абе, полека со почекано. Разбрав. Не туку викај толку, не сум глува, И ти што доби, Јас мачорот Марко го знам. Мачоро, добро, мачорот, а што друго? Ништо мачорот, само мачорот. Кутриот, наш Златко. Абе си поминал најлошо од сите, дечина. Леле, види го ти него како се дотерал. Мачоро во чизми, ба. Чизми, дедо, море. Колку е важен ви, да се производим, море, мачор. Што ќе прави со мачоров, Се надевам дека не сте дошле со намера да ме навредувате. Море, дедо, не разбирам само зашто му се чизмине. Чизме ми треба за некои важни работи. Еј, баботи? Што баботи? Дечина, што баботи? Баботи, одаде, баботи, лупнам се да чекам. Полека. Чекај, дедо ме лупаја. Бабо, не баботи. Не. Работи, бабо, Добро, важни работи. не викај толку, не сум глува, разбрав. Ќе станам ловец. Од сега ме интересираат само диви животи, а не глувци и стаорци. И старци? Зошто пак старци, Не старци. Абе, Марко, кажи. Сега ме дедо не Кажи. се термине да лупам. Добре, полека. Немој да лупиче, боли. Немој, што чекнеш без мене? Не старци, бабо. Не, Ставарци. Еј, добро. Глупци, мори, глупци. Стаорци, бабо, стаорци. Леле, од стаорци се плаша. Види, бабо, ние мачките сме итри и брзи за лов. Умееме да се доближиме без шум. Брзо да зграбиме. Някога треба и изблечиме. Амо, мори, колбасите. Види го, море, што ќе ручаме денеска. Заколно. Добро, Марко, ај кажи ли ти, не ми е јасно, со што ќе ловиш кога немаш пушка? Ќе ловам со глава. Еј, со тава, дедо. Абе, каква тава, бе, со глава, кажи, Марко, кажи ми се. Чекај. Дечина, со што рекол? Зошто? Како? Добро, не викајте толку, не сум глува. Со
Ќе ви докажам на сите дека ние мачките умееме многу повеќе отколку што си замислувате. А сега слушајте ме внимателно. Господари, сакам утре наплавне да се најдеме во шумата на чистинката кај плавнатото стено. Ќе ве чекам, бидете точен. Многу е важно. Важно, точен. А вие, кажете го на вашето внуче овцарството дека сакам да се видам за да се договориме за некои важни работи. Еј, бабо ти, што бабо ти, леле, бабо? Не, бабо! Работи, Вари, работи, Добро, пара. бе, добро, не викајте толку, разбрав, не Разбра, сумнува, Марко, кажете. јас ќе му кажам, не биде га, јас. Од тебе. Јасно. Гледај! А сега збогу на сите. Одам на лов, на голем и богат лов. Няу! Ма не читат тука. Јас сум мачор Марко, мудар и сезнайко, проблеми и дилеми, јас решавам со шеми. Нема тајни, нема деца, мачорот Марко, за мене е лесно се, кога сум сезнайко. Нема тајни, нема деца, мачорот Марко, за мене е лесно се, кога сум сезнайко. Ајде сите! Јас сум мачорот Марко, мудар и сезнайко, проблеми и дилеми, јас решавам со шеми. Нема тајни, нема деца, мачорот Марко, за мене е лесно се, кога сум сезнайко. Нема тајни, нема деца, мачорот Марко, за мене е лесно се, кога сум сезнайко. Колега, ти си бил? Јас сум. Леле, колега, гледај ваму. Полно како око, гледај ваму. Дај да видам. Чекај малку, не може да видиш, не може. Кој рече, кој го виде прекова, не може. Дај да видам колку има внатре. Давај вам. Да видам колку има внатре. Не може, ти не знаеш какво е уживањето да се виде ке се полно со златници. Ајде да го делиме пленот по половина. Ајде. Ама не може да го делиме. Кој рече прв? Парите! Добро. Па јас. А кој прв ја запре колата? Ти ја запре, ти. Ја. Ако го виде прв, кесето полно со златници по седиштето, Добро, ти, добро. Кој прв? Ајде. Добро, само се инатиш. Секогаш братски делевме, а сега се инатиш. Добро, не сакам да се караме. Добро. Но остави ме, те молам. Гледај само погледни. Не знаеш какво е чувството да се гледа кесе полно со златници. Добро. Ти гледај го кесето полно со златници. Ама само ако не го отвориш,
Додека избројам до 10, има да ти одерам кожичката како На врапче. Не. Како на мачева. Добро. Имај, почнувам да бројам. Пази. Полно како око. 1, 3, 5. Полека. Брзо броиш. Ајде полека, остави ме Полека. малку. Да. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Полека. Те молам. Значи, 3, значи, 7. Така, добро, сега. До 10, така. До 10, да. Значи, 9 и 10. Дај да видам. Ајде. Богати. Што? Ај, Петлици! Разбойници! Наместо златници во кесет оставиле петлици. И за сето тоа ти си крив. Јас! Да, ти. Зошто јас? Ти си баксус. Не само што си баксус, ти си разбойник. Јас? Така, разбойник е, дечиња, разбойник е. Тука сум многу чувствителен, немој да ме нервираш. Јас ако сум разбойник, ти си. Што си? Црвче! Јас црв! Ти си гнида! Гнида! Да, Јас ако сум гнида, ти си. Јас. Што си ти? Што е тој? Тој? Гуштерче мал! Мал гуштерче! Ја гуштер! Мора ти си пушка! Нека се! Не щипи газено! Кој е? Не знам. Оди види. Да видам? Оди види. Ајде, да. Марко! Некој наближува. Сигурно е шпион. Шпион е, да. Марко! Едно момче. Што да правиме? Да го фатиме. Не. Да бегаме, да се скриеме. Не. Да го фатиме и да се скријаме. Не. Прво да се скриеме, па да го фатиме. Не. Да се скријаме, па да го фатиме. Не. Да се скриеме, па да го фатиме. Марко! Деца, да не видите еден мачор? Марко! Како? Стој! Рацете горе! Погоре! Кој сте вие и што сакате од мене? Сега ќе ти кажеме што сакаме. Колега, праше го. Што да го прашам? Што, каде, како, зошто, нешто таму праше. Вака, кој си ти, од каде доаѓаш, што правиш овде и кој те преќа? Ајде, брзо. Никој не ме преќа. Колега, јаже то. Ајде, јаже то. Што ќе ви правите сега, што? Да го врземе. Сега да направи. Сега ќе направиме нешто. Јаже то, држи го, Ајде. Колега, држи го. Ајде, се возаме. Опа! Така, заврз. Држи го јаже сега. Сега што ќе ми правите? Сега. Ајде да го... Само немојте да ме обесите за дрвото, ме молам. Да го обесиме за дрвото! Ајде, да го врземе. Ајде. Ама, господа разбойници, ме молам, пуштете ме. Така. Ајде, заврз. Држи, ајде. Колега, ајде. Што да правиме со него? Јас мислам... Да го обесиме. Да го обесиме? Да го обесиме. Ништо нема да му правиме. Само малку ќе го обесиме. Не, молам, немојте да ме обесите, си ќе ви кажеме. Пропеа пилето. Ајде, сега кажувај. Ајде. Јас сум овде, деца да кажувам. Јас. Ајде. Вака, полека, не плеткај. Сконцентрирај се и ајде. Кој те прати и зошто дојде токму
токму... тука. И зошто дојде токму овде? Јас дојдов токму Овде. тука, за да се состарам со мојот мачор. Што? Кого да се состанеш? Со мачорот Марко. Овој не знае што зборува. Не, лажеш, сигурно лажеш, со мачор да се состане. Дојдов токму, ете. Овој се мрднал од Не, умот. лаже. Колега, што да правиме со него? Не, го обесивме, но тоа го обесивме. Јас мислам. Не, колега, кажи. Да се одмориме. Да се одмориме. Колега, што го слушам јас? Го слушам, а што е тоа? Не знам. Леле. Тивко. Тоа се кралските војници. Сигурно, Абе, што да правиме? не знам. Да бегаме. Да не фатат треба. Не. Да бегаме па да не фатат. Не. Нека не фатат па да бегаме. Да не фатат па да бегаме. Не, да бегаме. Да бегаме. Кај си бе? Мамо, кај си? Овде, ајде, сум. Ке да бегам. Пајде. Марко, ти си! Да, добар мој господар. Јас сум Златко. И ти си тука, овчарче. А што бараш ти овде? Прашај го својот мачор. Марко, а каде се кралските војници? Какво? Какви војници? Това име само ние двајцата. Само вие две? Како? Извршиле јуришта разбойниците сами, господар. Како тоа сами? Во напад, стрел! Еве се ќе ти покажам. Ајде, овчарче. Во напад, напред, марш! Вие таму предавате се ко животот, вие ми... Браво, Марко, браво, овчарче. Денес вие го положивте испитот на довербата, зашто ме спасите. Така е. Сега, а што имаш во вреќа? Зајаци, ребици, фазани и други шумски животни и птици. Станав одличен ловец, господар. А сега, слушајте ме внимателно да ви кажам зошто ме повикав. Овчарче, Кажи, Марко. оди да видиш каде се разбойниците и потоа веднаш ваму. Ајде на пат. Само пази. А сега, во доверба, господар, стариот крал многу те цени и те почитува. Кралот ме цени мен. Токму тебе. Кралот те цени и те почитува како принц Карабас. Јас така те представим. Принцот Карабас. Марко, немој да измислуваш кралот како... Ма не измислувам, господар, вчера уловив неколку зајачина и му ги однесов на стариот крал право во дворецот. И му објасним на стариот крал дека ова му го праќа мојот господар, тоест принцот Карабас, и дека и понатаму ќе му носи вакви и слични подароци. А кралот? А кралот многу се израдува. Сега портите на дворецот секогаш ми се отворени, господар. Марко, нема да се шегуваш со мене. А не се Како? шегувам. Кралот? Каде е овчарчево ми се забави. А ево. Разбойниците избегаа многу далеко и никогаш повеќе нема да се вратат. Одлично, тоа веднаш ќе му го сообштам на стариот крал и ќе му речам дека разбойниците ги избрка принцот кој? Карабас! Овчарче, слушај мам. Сега оди кај баба ти, кај дедо ти и кажи им веднаш да дојдат овде. Многу е важно, ќе ги чекам. Ајде, напред. Слуга сум понизен, ваше височество. Марко, каде научи вакви работи? Во дворецот, господару. Стариот крал е воодушевен од тебе и сака да те запознае, за лично да ти заблагодари за убавите подароци. А неговата черка, не господар, убавата принцеза, исто така гори од желба да се запознае со принцот Карабас. И не си ја наполни главата, господар. Марко, немој да се шегуваш, јас си принцеза, како не? Ама не се шегувам, добар мој господару, а од вас барам само да ги слушате моите совети. Добро, ајде кажи што треба да направам. А ништо само, треба само да се брсниш во поточено, вака, штап и дојде. Зошто? Ќе видиш зошто. Сторете како што велам, а останатото е моја работа.
Ово поточето ладно Поточе му не близко, тап, и готово. со студена водата. Да, студена. Ама до, така. То. Мяу. До колена. Мяу, мяу, мяу. То. Мяу, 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 мяу. Мяу. Вака само, тап, и готово. Добро. Мяу. Еве овде. Овде. Овде? Бабо, не разбирам зошто овде мачорот не вика. Еј, ќе не слика? Аха. Кој ќе не слика? Ќе не слика. Ајде се наве. Нема да не слика, бори бабо. Не повика, вика. Ејде не викај толку, не сум глува и не токумавај. Не сум Овде сте? Одлично. Кај си, Марко? Ајде сега да ни објасни зошто овде не повика. Еве зошто. Од вас барам да ја причувате малку ова шума. И чума, од каде сега пак се најде чума овде? Бабо, чекај овде. Чума, леле. Не чума, мори бабо, не чума, туку шума. Ова шума. И дуќе, не распрашувајте ме многу, зашто немам време да ви објаснувам. Чекај, Марко, мене не ми е јасно. Зошто да ја чуваме шумата, па таа нема нозе да побегне? А сторете како што ви реков, а ти на пат и како што се договорите. Ајде напред. Марко, ајде објасни ни во што е работата, јас ништо не разбирам. Еве во што бете. Овде наскоро ќе помине кралот. Еј, бравот, дедо, бравот ќе помине овде. Овде, дечине, браво. Бабо, не е браво. Дечине, кажете и кој. Крало! Браво! Бабо, бегај да бегаме сега. Каде ме Ваму, влечеш, ваму, каде? ваму. Каде? Не, ваму. Абе, што ви е на 20? Кој иде? Дедо ми, кој иди? Дедо ти? Дедо ми, баба. Леле, абе, што се случува овде? Бабо, кралот доаѓа, бабо, кралот. Еј, кралот! Кој? Да, Кралот! Ми зема торбата да бегаме. Леле, чекајте. Бегај, бабо. Доцна е за бегање. Ти? Ќе помислат дека сте шумски разбойници и ќе стрелаат во вас. Е, вака, Леле, ако што да правиме сега? Ако кралот ве праша, чие е ова шума? Така. Вие ќе му одговорите. Ова шума е на нашиот господар принцот Карабас. Јасно? Јасно? Мене ништо не ми е јасно. Еј! Бабо, објасни му. Леле, дечина, глув е, не разбра. Кажете му што треба да кажеме. Ова шума е од принцот Карабас. Се јасно ти е. Контрабас, разбрам. Леле, слушајте. А уште наш Карабас. Разбрам. Јас ќе се засолнам, а вие како што се договоривте. Ајде, отсрче. Леле, бабо, што да правиме сега? Ние сега да Леле, се одиме. крал. Ако дојди. Чекај. Ау! Кој баба, кој е страшен? Кој сте вие? Кој ние? Ами ние сме ваши понизни слуги, ваше царско велическо кралско. Кралско велическо. А што барате овде? Кој? Ние? Ние овде бараме, што бараме. Печурки си бериме во шумава. Чуваме Аха, ние ваше царско велическо кралско ја чуваме оваа шума. Кога јас поминувам овде, не сакам никој да ја чува шумата. Не сакам и точка! Точка! Веднаш ќе си одиме ваше царско велическо кралско. А тато, а чија е оваа шума? Чекајте малку. Дојди, мамо, да те прашам нешто. Дојди, бабо, дојди, ќе не прашува нешто цар. Чија е оваа шума? Оваа шума? Оваа шума, ваше царско велическо кралско, е од нашиот господар принцот Што си се раскакал, зборувај? Карабас!
Контрабас, принцот, контрабас, контрабас! Деци на глуфе, ај кажете му чија е ова шума. Значи, Разбра! ова шума му припаѓа на принцот Карабас. Знаете, принцот Карабас е мој добар пријател, почитуван ловец и како да речам ова, да, и многу ми се допаѓа оваа шума. Многу е убава, ваше царско велическо кралство. Многу убава е. Колку чист, чудесен воздух. Ајде, дишете сите. Ајде, стара, диши, диши. Дишете сите. Лапај воздух. Дишете, дишете. Нешто како да слушна. Тие тато, што беше тоа? Не диши, стара, не диши, читу. Што е? Се давал некој, се давал. Се давал. Веднаш спасете го принцот! Веднаш наредувам и точка! Јас не знам да пливам, ваше царство. Наредувам и точка! Ајде да спасиме принцот. Брзо! А тато, а ќе го спасат ли принцот? Керко, кога јас така наредив, сигурно ќе го спасам. Суга сум понисен, ваше височество. Ајде зборувај, мачору, што станува со принцот. Готово. Шо е готово? Готово? Шо е готово? Ајде зборувај, мачору! Принцот! Принцот Карабас! Принцот Карабас е спасен. Браво! Принцот е спасен. Со ваша помош, ваше височество. Па нормално. Само нека му се случи една незгода. На принцот Карабас не смее да му се случи никаква незгода. Не. Ама му се случи незгода, ваше. Никаква незгода не смее да му се случи на принцот. Може да ви кажам што е? Може. И то само вам? Ај, свртете се натаму, налево круг. Ајде. Ајде, зборувај сега, никој не слуша. Еве што. Слуша. Додека принцот се капеше во потокот, некој ми ги украл алиштата. Да, и то неговите најубави парадни алишта. Знаете и сега и самите, ама не може тој да излезе, како да кажам, вака погај. Голде? Погај ти вака, не може. Па не може, не е убаво. Еми малко е. Јас си помислих, Бог знае што. Не е малкото вака. Наредувам! Веднаш да се донесат од мојата кралска гардероба најубави алишта за принцот Карабас. Наредувам и точка! Носам и точка! Веднаш! А тато? Кажи! И јас многу се радувам дека принцот е спасен. И јас, Ќерко. Марко, Да. зарем принцот не знае да плива? Кој? Принцот. Принцот да не знае да плива? Да. А принци? Па тој е најдобар пливач на светот, тој уме да плива награди, настрана, наград, кучешки, мачешки, како што сакате. Но, таа проклета карпа, Каква карпа? кога принцот скокна во водата, значи така се удри со главата во една подводна карпа, што тоа го зашемети и принцот започна да се дави. Се дави. И даде така беше се давеше. Кудриот принц, Важно, принцот е спасен. Апсолутно точно, ваше височество. А тоа што принцот е спасен, треба мене да ми се заблагодари. Се разбира, ваше височество. Зашто да не бев јас? Водата сигурно би го голтнал. Точно, ваше височество. Па сега што принцот Карабас е спасен, сакам да го видам принц. На ваша заповед, ваше височество. Сакам и точка. Добро, 2 точки, значи. Да. Не,
Значи, той е много срамежлив, како ќе го доведам, Море ќе го доведам жив или мртв. Ајде, Мачуру! На ваша заповед! Јас се изборив од сите овие возбудувања на малку, ќе седнам да се одмора. Одмори се, тато. Ваше височество! Юри! Во напад! Не напад, не юриш, ваше височество. Принцот Карабаш, мојот господар. Многу сум благодарен што ми го спасихте животот. И јас сум многу радосна. Ови јалишта одлично ви прилегаат, како да се кроени за вас. О, прекрасно! Одлично! Многу ми е било што ве запознав, драг мој принц. Гледате, ви се допаѓате и на мојата ќерка. Таа одамна мечта е да ве запознае како и јас. Знаете, таа мечта е, така си мечта. Мечта. Разбираш? Така си мечта е. Зар не, ќерко? Да, тато. Јас си мечтам. Драга моја ќерко, ти го представувам принцот Карабас. Мој одличен пријател, одличен ловец и како да речам... И најбогатиот помеѓу сите принцови на светот. Читбе? Мяу. Драги мој принцу, сакам нешто да ви кажам, ама насам. Повелете, ваше височество. Сакам да станете мој зет. Мој зет и точничка! Дајте ми ја вашата рака. Но јас, ваше височество, нешто... Сега или никогаш, господару, и не мрде. Драга моја ќерко, ти го подарувам овој скапоцен живот што пред малку го спасив и ова, како да речам, верувам дека во него ќе најдеш добар пријател, а јас, ова, како да речам, достоен... Наследник! Читбе? Ау, мяу! Наследник. Да сте благословени, чеда мој! Не, чекајте, рано е. Сега треба да се заблагодарите, господар. Ваше височество, од срце ви благодарам за укажаната доверба. Јас насон не сум можел да замислам дека ќе ми се случи вакво нешто. И не знам, И точка! Точка! А сега, нека екнат фанфарите! Фанфарите! Нека се разгласи на сите 4 страни на светот дека кралот ја води својата единствена ќерка во дворецот со принцот Карабас.
Кога сум се знајко, нема бајни, нема неца, мачурот Марко. За мене е лесно се, кога сум се знајко. Марко? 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 Марко! Гушец! Не е гушец. Марко, не може повеќе вака. Како, господар? Па така, јас не сум лажго, а ти ги лажеш сите без никаков страх, вклучително и крадот. Абе, ова го правам, господар, за твое добро. Марко, не сакам повеќе да те слушам. На сите ќе им ја кажам вистината, така да знаеш, уште денес. Еве, јас пијам. Принцезата, Мјау! сакам да останам со неја насамо, малку. Марко, на... Мјау! Ама ајде, Марко, сега, молим те, немој да се расправам. Мјау, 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 мјау. Како помаш. Принцо, Принцезо, тука сте биле. тука да. Токму сакам да поразговарам со вас. Знаете, мојот татко многу ве сака и постојано зборува за вас. Затоа јас решив да дојдам и лично да ми раскажете се за вашиот живот. Слушам? Па јас Слушам. не знам што би можел да ви раскажувам, принцесот. Еве, да речеме за вашите патувања. Вие сигурно многу сте патувале, така? Па, ако сакате да ви ја кажам вистината, Да? најчесто патував од дома до воденицата, од воденицата до дома, а и неколку пати бев до шумата кога го носев магаренцето на пасењето. А вие, принцо, сте расположени за шега, но јас ве прашувам нешто многу сериозно. А ми се чини дека сте ме викале, господару. Марко, не, ако ми требаш ќе те повикам. Мјау. Мјау, мјау. А ве слушам, принцо. Драга принцезо, дали сакате да ви раскажам една приказна? Да, Вистинска приказна. многу сакам вистински приказни. Во едно многу далечно село си живееше еден стар воденичар со своите тројца синови. Дебелчо, Лутко и најмалиот кој се викаше Златко. Златко? Многу убаво име. И? Еден ден стариот воденичар умрел и неговите тројца синови морале да го поделат неговиот сиромашен имот. Дебелчо ја добил воденицата. Не, Дебелчо го добил магарето. Магарето? Лутко ја добил воденицата, А Златко? а најмалиот Златко добил само еден стар и обичен мачор. Мачор? Сега тој мачор не бил толку обичен. Тој бил еден паметен, умен, мудар мачор и името му било Марко. Марко? Како нашиот Марко, така? Баш како нашиот Марко. Знаете ли кој бил најмалиот син на воденичарот? Да, знам, Златко. А знаете ли кој сум јас, принцесо? Да, се разбира дека знам. Вие сте принцот Карабас. Не, принцесо. Не. Јас сум најмалиот син на воденичарот Златко. Вие? Златко? Значи, а вие не сте принц? Помош! Принцесата се онесвести, помош! Се онесвести! Господару! Виде што стори? Сторив и го сторив тоа што морам да го сторам. Ти наредувам повеќе да не лажеш, зашто не е убаво да се живее во лаги. Добро, и јас тема. Принцесата се освести! Јас се извинувам, а сум во еден страшен сон. А, не, драга принцесо, тоа не беше страшен сон. Како? Мојот господар ви ја кажа вистината. Да. Тој на вистина е син на сиромашен воденичар, а јас сум неговиот мачор Марко. Мјау. Нема
повеќе. Едно, две, леле, Значи, вие не сте принц, така? Маре како принц, ето тоа јас го измисли. Вие? Да. Не знам што ќе рече на сето тоа мојот возвишен татко. Татко? А што знае да прави вашиот возвишен татко? Марко. Нека одговори, господар. Што знае да прави, што уме? Мојот возвишен татко Уме. Е што? Да владе. Да, мојот возвишен татко уме да владе. Голема работа, дечиња. И мојот господар Златко уме да владе. Како? Така шарено. За некој да умее да владе, треба да има нешто овде во главата. Па потоа, тоа што владе, треба да собствената кожа да ја почувствуваме маштија. А што е најбитно, тоа што владе, треба да има благородна душа и широко што? Така е, сето тоа го има мојот господар Златко. Златко со ништо не се разликува. Па тога што ви пречи, што тој е син на сиромашен воденичар. Марко, а кој рече дека ми пречи? И не ми пречи, не пречи. Само, не знам што би рекол на сето тоа мојот возвишен татко. На вашиот татко јас ќе му ја кажам сета вистина, така? Рекола ми слушајте. Знам дека е многу честно да се зборува вистината и не треба да се лаже. Но во овој случај, јас мислам дека најдобро е мојот татко да не знае ништо. Мјау. Знаете, тој е стар и е многу добар. Ве молам, ништо немојте да му кажувате. Златко, а ти со ништо не се разликуваш од еден вистински принц. Татко му. Неговото кралско величество! Мјау. Мјау. Драги мои деца, јас сум многу среќен што вие двајцата сте среќни. Да. И двајцата сте ми многу драги. Да. Само јас сега дојдов да ви кажам нешто многу важно. Како што гледате, јас сум многу стар. Да. Моите денови се изброени, за жал. Реков за жал. За жал. Поминаа годините за жал. За жал. А јас се уште владеам со оваа земја. За жал. Сидме! Мјау. Но што се може од оваа кожа, во друга не се може. Затоа решив, ама заборавив што решив. Решив? Сидбе! Ау, мјау. Знам што решив. Решив сета моја власт да му ја предадам на мојот сакан зет, принцот Карабас. Така решив и точка. Така! Ете така, јас... Ваше височество, ви благодарам на укажаната доверба. Јас ќе одморам малку, а ти владеј. Од се срце ви честитам, добар мој господар. Ти благодарам и тебе, мил мој мачови. А господару, да ве прашам, се сеќавате ли што ми одговоривте еднаш кога ве прашав што би правеле кога би станале, например, цар или крал? Се разбира дека се сеќавам. Ајде да слушам. Ти одговори дека никој повеќе никаде нема да страда. Да. Дека секој ќе си го има своето заслужено парче леп. Да. И дека сите ќе бидат среќни, задоволни и насмеани. Мјау! Тоа, Марко, никогаш не можам да го заборавам. Тогаш мојата цел е постигната. Јас завршим. Мяу, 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 мяу. Марко! Да? Врати се назад. Поведете, господар.
Дали ти, Марко, сакаш јас тебе да те назначам за прв министер на ова наше кралство? А не, господар, тоа е преголема одговорност, а јас веќе сум и стар. Благодарам. Добро, Марко, тогаш да те назначам за шеф на сите кралски ловишта. А се избори под ловот, господару. Благодарам. Марко, не знам што да те назначам сега. А јас имам предлог. Дечиња, баш би ме интересирало што би можело тоа да биде мјау. А ние сите знаеме дека Марко Да. е љубител на добрата храна, така? Така. А тогаш, Марко? Тогаш? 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 Шеф на кујњата. Точно! Се согласувам, тоа ќе биде прекрасно за сите. И за мене. Дедо Мраз! Кој? Дедо Мраз! Дедо Мраз! Ајде да дојде Дедо Мраз! Да ги слушате родителите и да бидете послушни, и ќе ви донесам поклончиња под секоја елка. Поздрав за нашите љубачи! Марко!